Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Канал 77 Ноќен експрес со Столе Наумов, Гега Мажовски Зоран и Сарачини Петри Мра или Младиќот. Што ви се рекло, јас и Гега сме компанијата. Не знаеме дали сме богати или сиромашни. Бидејќи јас сум во компанијата, да те представим уште наш со Петрит. Јас Петрит Сарачини и предводникот на компанијата. Кажи ми ви од гостивар вака сте предприемчиви, што ви се рекло, во овие компаниите. Како ти би ја оценил нашата компанија? Во контекст на вечерашнава тема, сиромаштија. Многу сиромашна или ептен сиромашна? Од 1 до 5, само 3 оценки ми даде за избор. Да не сакаш ликертова скалава. Не сме сиромашни. Не сме сиромашни, бидејќи сме насмејани. Во секој случај. Добро, сериозно прашање. Што е за тебе сиромаштија? Сиромаштија е за мене кога човек е загрижен заради состојбата во која се наоѓа, особено заради моментот дека нема да се прехрани и не може да си овозможи некои општи потреби и она што би требало да биде придобивка на новото време. Денеска темата е токму сиромаштијата. Една третина од популацијата е бедна или живее бедна, живее сиромашно. Наши гости, Бијана Дуковска од Македонската платформа за борба против сиромаштија, Жармена од Лице в лице и еден млад, младик, ова е младик. Млад, а не јас, јас сум старик. Кој се вика Ерджан Садик, кој што веќе 4 години го дистрибуира лицето, списанието Лице в лице, со кое што се помагаат овие луѓе да се вратат од исклучивоста во обштеството, да се вклучат повторно во социјалните движења и да почнат да го враќаат своето достоинство и да живеат како луѓе. Ерчан, како, што правеше Лице в лице? Ништо, под канти. И како дојде во контакт со нив? Тржам поблиску се. Наставничката Ирена. Ирена? Ирена наставничката. Таа предава во училиштето каде што се учел, да? Порано учевме таму, мали, бевме 3-4 години, како учевме таму на градинка и сега се запознавме со Жармена и со Исотина. Јас морам да се надоврзам, значи да го да објаснам Верчан. Ирена доаѓа и е координатор на Дневниот центар за деца од улица во Шуто Ризари. Значи Лице в лице, веќе 4 години, се дистрибуира во 6 града и соработува со организации во овие 6 града преку нивните координатори од каде што се регрутираат продавачите на Лице в лице, меѓу кои е и Ерча. Колку млади луѓе се вклучени Божиновска во дистрибуцијата? Тоа фактички на некој начин ете тоа се луѓе кои што заработуваат, претходно биле во тешка социјална положба. Така. Значи, денес Лице в лице број околу 40 на продавачи, дел од нив се постојани, меѓутоа дел од нив и не се постојани, постојано се менува бројката заради тоа што знаеме со каква категорија на луѓе работиме. И можам да кажам дека старосната граница се движи од 16 години, значи кога на едно лице му е дозволено според законот за работни односи да стапи во работен однос, меѓутоа кај на се уште не работаме по тој принцип. Тоа е, започнавме да работиме по тој принцип. Ерджан е нашиот прв продавач од 1. октомври 2016, па се до најстариот продавач, кој што беше бездомник и кој што за жал почина пред некаде 5-6 месеци, Чичко Драги имаше некаде околу 62 години. За жал, не ја дочека неговата пензија. Ерджан, среќаваш ли бездомници? Секој ден сигурно се случува тоа.
каква е комуникацијата, какви се нивните реакции, дали не ги мотивираш и тие да се вклучат во вакви активности за да си го вратат достоинството, да се вратат во колосек, и каков е приемот воопшто кај луѓето кои што ги среќавате на улица, по ресторани? Ние продаваме највише под девер мало и во центрот на градот. Да. Луѓето се понашува добро со нас, зашто 4 години више го продаваме списанието и не знаја си те. Веќе лично познаваш и многу луѓе, да, и среќаваш секој ден. Многу. И кога ќе идам секој ден, пример, било кафиќе, било ресторан, нема шанси да ни понуда да пиеме кафе или да јадеме нешто без пари. Бездомниците што ги среќаваш, дали се обидуваш да ги убедиш да дојдат во вашата организација? Јас сум ги прашал двете да се прекучат со нас, да продават, ама не знам, до нив тоа зависи. Што е за тебе сиромаштија? Сиромаштија за мене е све. Прво на прво, ако немавме работа, нема јадење. Друго, социјално взимаме 4000. Ако взимаш социјално 4000, со 4000 немаш ништо да заврши работа. Ако имаш подобра плата и подобро ќе живиш. Колку луѓе сте во семејството? 15. Живеете само од социјална помош? Да. Браќа, сестри, има некој кој што работи нешто? Не работа. Сите се мали, по 15-16 години, има една 4 години. Само ти се ангажира? Само јас. Со целото семејство. Како ти изгледа еден работен ден? Стануваш во колку часот? Ставам од 10. Ке пијам кафе, пак излегувам. Земам раницот и излегувам да продам. И така цел ден до колку сат? Некогаш до 9, 12 вечер, до 1. Има ли лоши луѓе кај кои што не најдувате на добар прием? Не. Имало ли некојш инциденти до сега во овие 4 години? До сега не сум ни там лоши луѓе. Се понашува добро. Кон нас и ние се понашуваме добро. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Имаме приказка, имаме приказка уште една животна историја да ја слушнеме за македонската сиромаштија во видеоматериалот на нашиот новинар Ване Трајков Струмица на Словена, кога најголема желба е соба со 4 зида. Ова е воедно и прилог кој што треба да упати апел до сите луѓе кои што се во можност да помогнат на семејството Ристе. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Седомчленото семејство Ристови од Струмичко Сарај живее во беда и сиромаштија со години. Со социјална помош од 3000 денари едве врзуваат крај со крај. Не знаат како ќе ја преживеат престојната зима. Ниту имаат огрев, ниту брашно. Се обидуваат со аргатлак да преживеат, но оди тешко, вели таткото Ристо. Јас не знам ливи. Јас социјално не разделам. Шо сте пари, шо изе нас? Тие се 3000 пари, шо сте пари, нешто. Ранжок за лепче да им взема децата. Ја на пат ја не мам ни сам ни их бушта, не мам ни их купам. Нищо не мам ни ја. На рабочка одам, на там, на вам, дрва не мам да чинам, да докараш, не имаш со да доош, да си купаш некој магаренце или шо било, да си докараш дрвца, не бива. Ристови живеат во импровизирана соба која своевремено била штала каде се чувала стока. Сите седомчлена спијат, јадат и се бањат во 12 квадрати. Побарале помош од сите институции. Место конкретна помош добиле само ветувања. Бараат сигурен кров над главата. Ја тава тука се јодо. Декли зашо биде. Тај дожд. Вода се напали внат. Ја да се направам, вераме некоја софичка да направат. Ако може да се поможа, да. Ако има такво, да се поможа, ако не. Ако поможа, да, ако не, па. Во моментов ова семејство од Струмичкото населено место е Сарај живе од милостина на хуманите луѓе. Секоја донација за нив е посебна радост. Но до кога вака, не знаат ниту самите. Приоритет им е да набават градежен материјал за да успеат колку толку
да изградат барем сигурен кров на главата. Ноќен експрес на канал 77. Назад нова ноќно возење со ноќниот експрес со нас во студиото Билјана Дуковска, македонска платформа за борба против сиромаштијата. Коалиција од 70-80 организации кои секоја во своја област посредно-непосредно допира до оваа тема. Оценка нема да бараме вечерва, затоа што состојбата со сиромаштијата според сите извештаи релевантни за Македонија е очајна. Туку ќе обараме чарето. Додека одевме на студиото на канал 77, ми рече дека нам не ни треба хуманитарност или да им помогне адхок на луѓе кои што им треба помош. Туку е потребен друг системски пристап. Што мислиш кога го велиш тоа? Епа, ако видите во последно време колку многу хуманитарни активности се случуваат, тоа е само показател дека нешто не штима, дека нешто не е во ред. Значи, најголем дел од нештата кои што се организираат се за донирање на храна, првенствено. Второто е, значи, немало некој нешто па му се донира. И третиот е, ајде да загрижиме некого. Интересна е оваа теза. Има ли истражувања? Богатите држави исто се интензивно хумани. Меѓутоа, потребите се сосема поинакви. Не за храна, туку за нешто друго. Ама може таму, така се размислува? Таму е граѓанската солидарност во прв момент. Значи, луѓето сакаат да имаат граѓани кои што се исти како нив, за да не мора да ги трпат последиците, ако граѓаните немаат доволно. А кај нас е аспект да му се помогне на некој, за да не им умре пред очи на луѓето. Значи, ако ние имаме систем каде што луѓето нема да останат гладни, нема да има потреба да се случуваат хуманитарни активности, ретвитни оброки, не знам што. Значи, луѓето ќе имаат каде да се обратат кога немаат храна. Во моментов нема таква опција. Ако вие сте примател на социјална парична помош, тогаш може би ќе користите народна кујна затоа што ви следува. Ама ако не сте примател на социјална парична помош, што ќе правите? Ќе одите по црквите, ќе барате кои ќе се смилостиви, која црква денеска има донација да ви даде да јадете? Вие денот, наместо да го живеете, ќе одите по улиците да барате храна? Не, значи, тоа не бива така. Значи, нема опција, ако не се некој загрижи да ви даде нешто хуманитарно, вие да си го остварите правото денеска да јадете. Како да се направи тоа? Многу едноставно, значи, ние цело време зборуваме дека... Што пише во вашата платформа? Борбата против сиромаштијата сигурно е најтешка борба, нема потешка борба таа борба. Борбата против сиромаштијата во суштина треба да почне и да заврши кај политичката волја. Ако има политичка волја да се реши проблемот, проблемот ќе се реши, може би не веднаш. Може би не брзо, ама системски, чекор по чекор со низа на мерки, активности, политики. Значи, цел сет на нешта, вклучително и образование на луѓето, вклучително вклучување на луѓето, прашување на луѓето, што им треба, како да се испрограмира процесот, само така може да се победи сиромаштијата. Не е сиромаштијата само недостаток на ресурси. Многу повеќе е недостаток на волја. И распределба. Волја за правилна, равноправна распределба. Како викаат, ние немаме пари. А секој ден се гради. Како се гради? Пари не требаат за градење, куќа некој без пари направил. Значи, пари има, него приоритета за што ќе се користат парите. А веќе имаме слушател, може веднаш да го прашам. Секогаш има предност. Добро вечер. Ало, добро вечер. Ема кога да ви прашам, колку пари ви требаат месечно во Македонија за да може да живеете нормално? Или е поинако да го формулираме прашањето, колку треба да биде просечна плата? Просечна плата за едно 3-4 члена фамилија треба да биде 30.000 негде. Како? 30.000? 30.000. Просечна. По член на повработен член или вкупно толку буџетот да биде? Вкупно за 4 члена, барем најмалку се даје 30.000. Најмалку 30 е. Да. Ајде второ прашање. Точниот наслов на песната е Сиромав, сиромав, пусти останав, мила мајко што ме роди толку сиромав, или док последни динар имам, нечу да се смири. Сиромав, сиромав, пусти останав.
Така вие викат. Петри, ти си по музиката. Така ли? Сега поздрав и за Устинката. А Сола, шо е хуманитарна, много има хуманитарни помощи. Она, то е от моя гледна точка само перене на пари. Дори да стигне ке сиромашкото човече, той ке се подели в удве, па има тука и... Па то е народна куня катастрофа. На што ги базирате овие сомне живе, да речем? Во иста кожа су. Тоа е што е народна куня, кажете вашата сторија. Јас имам 1300 дена, речем цялу. Така? Сега, народна куня, то е помива, катастрофа. Дори оттаму и се донира некој пари, слушам по-големи, али дори е да дојде тука, една помива е обично. Е, сега има во цркви, еднаш недавно, лепчина дава, некој суви лепчина, ќе ви носат овие, и сега дори подсечени се со множина на чашината од гувци јадена. И со помина трок. Некој конзервичи, некој шпагети, макарони, се е со помина трок. Сега имаше народна кујна некни пред празнико, свака му час за предине се пълни. Со оние нарезак имаше едно мали, колку се 50 грамски. Со помина трок. И да му е шуве човек, значи ти е наварно да се куртулат од овие... Мислам, невработени и социјално зрени, да се куртулат, на нека се отруят. Господине, ви прашам, што работевте порано? Што макаве снајде, па... Спаднавте на вакво социјално дереже, социјална помош. Имам добра платичка, работе во Гоце Росавлевич, преше преку метарски заедето. Имам добра платичка, се добро беше се, ама се свртел на паку има. Колку време вака живеете социјална помош? Над 7-8 години, месец скоро. Гледате ли Чарево нешто? Што мислите вие дека треба да се направи? Чаре тука треба да се поможи. Треба да немаме ние во Македонија никаква производство. Лагонијата лежи, нема ни репа, ни оно, порано, за секој имаше работички, имаше платички. Што сте сега, по професија, по вокација? Тука, зависи тука до Овчаро. Значи, овчаро кој да дојде, дали Зајко или Петко, Трајко, ова е исто песната да ја пуштите. Зајко Кукурајко решил да се жени сега и ви порачи мечката и ежота панџија и месарлија и исто се. Ставиме во квизот, може ли? Што работевте конкретно? И претходно да ја прашам, имате ли можност за пензија? Нема можност за пензија, немам, дури доволно немам и 15 години. За пензија, не знам. Не гледам никаков. И ни на никаков просперитет, никаков не гледам. Ви понудил некој помош? Некој бизнисмен, некој имотен човек, некој што сака да помогне хуман? Тешка работа, само се изживува. Тој што има, се изживува со народа. Гледа, знај дека си сиром, дека си... социјален случај, народна кујна и се живува, ќе ти дај едно кафе, еден ручек, ќе ти дај нешто, што ги моста не помива, нешто во дома и за цепење дрва, за ово, на јас, за... ја те пишу, дека сум високо квалификуван швајќар. Ама не вредим. Барем кај. Барем за време на избори да се пошегуваме, не ли ви почитуваат вашиот глас? Не се вратат околу вас тоа? Да, за изборите ќе ни дадат силце в глава да чакмак. Нешто да за изборите, да, и после готова. Ветуват брда долу и после до наредните избори како во отпишаните. Благодарам за увањето, оставете податоци за некој добронамерник кој што слушнал, кој што ќе види на YouTube, ако може некако да ви се помогне. Благодарам и со стека, што ја ви кажам. Ој што го спомна слушателот, интересно е кога веќе зборуваме за светските искуства и добрите мерки, создавање на добри работни места, едуцирање на жените, подигнување на минималните плати, микрофинансирањето, родовата еднаквост,
транспарентноста во владиното или во институционалното финансирање, откажување на националните долгови, пристап до здравствената заштита, чиста вода и санитација. Нутриција или хранливост, особено кај децата. Значи, ова се најефикасните мерки кои што секаде во светот се предлагаат за не за тотално искоренување на сиромаштијата, бидејќи тоа е невозможно. Гледаме дека многу од нив не се мерки кои што обично ги препознаваме како нешто што ете е логично за борба против сиромаштијата. Ама знаете како, се вие оно што наредивте во суштина се причини за сиромаштијата. Сиромаштијата само по себе не постои, таа е последица на нетретирани вакви болести. Значи не може некој кој што не се храни добро да биде добар работник. Не може некој кој што нема соодветно здравство, значи превенцијата која што ја нема, некој кој што нема пари да оди на редовни контроли, некој кој што нема блиску место каде што може да се лечи, да биде добар работник. Ако не е добар за работодавачот и да му носи пари, тој нема да биде вработен. Ако не биде вработен и ако нема добар систем на социјална заштита, тој ќе остане секогаш невработен, онака како што во моментов имаме ние приказка во Македонија дека долгорочно невработени ни се 83% од луѓето кои што ни се на завод. А долгорочна невработеност во Македонија не е една година, него е над 5 години. Значи, кругот, ако не се заврти вака едно по едно се што треба да се решава, значи од детето кое ќе се роди, да му се понуди добра грижа, па ран детски развој, па добро образование, па образование според неговите потреби и можности. Не сме сите исти, сите сме различни, сите имаме различни афинитети, различни таленти и различни предиспозиции. Луѓето зборат за нивоа на интелигенција. Ние се уште децата кои што се растени во сиромашни семејства ги тураме во посебни оделенија како да се недобри. Еве кратко што вели науката. Джини коефициент од англиски Джини индекс, Джини ратио, представува најчесто користена мерка за дисперзија на богатството или сиромаштијата. Се користи како мерка на нееднаквост на приходите, нееднаквост на дистрибуција или распределба на богатството. Италијанскиот статистичар и социолог да научиме нешто, Корадо Джини го измислил и прв го објавил овој Джини коефициент во 1912 година. Во светот, ево е битно, Джини коефициентот се движи во интервал 25%, тоа го има во скандинавските и во некои средноевропски држави, и до 60%, тој можно висок, покажува гостување и сиромаштија во некои африкански држави и во Латинска Америка. Наблагото на Словенија е најдобра, Македонија меѓу најлошите. Многу сликовито, многу илустративно, професорот Апасиев го објаснува ова со индексот Джини. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Джини индексот, за да го објасниме попластично, се служиме со Целзиусовата температурна скала. Ако имате над 37 температура е опасно, така и со Джини. Ако е над 37, тоа е опасен. Например, кога сме се осамостоиле, крајот на Југославија 90-те, кај нас Джини индексот бил исто како кај скандинавците, 27. Тоа значи дека најбогатите земале 4 пати повеќе од најсиромашните. Денес Джини индексот УЈП го мери до 2, тоест Завод за статистика го мереше до 2010, па кога рипна многу престана да го мерат и сега не знам. Последниот податок од 2010 е дека тој Джини индекс кај нас сега 43. Тоа е како да имате температура од 43 степена. И најбогатите земаат 12 пати повеќе од најсиромашните. Тоа значи дека богатите стануваат се побогати, системот е така креиран, а сиромашните стануваат се посиромашни. И еден фрапантен податок кој што го објави УЈП дека во 2010 година бруто платата на најскапо платениот менаџер кај нас изнесува 82.000 евра. За еден месец тој човек, господин, зема 82.000 евра. Јас би работел за тие пари 60 години, веројатно. Тој ги зема за само 30 дена. И следниот проблем е намалувањето на работничките права, именно од Марксовиот познат пролетаријат, сега преминавме во новата класа, а тоа е прекаријатот или фриленсерите. Имате со пречистите измени, имате
фрлање на пазарот на труд на фриленсери кои што се без социјално осигурување, тие не полнат фондови, не можат да се лекуваат и така натаму. И тука доаѓаме до еден француски прогресивен свештеник Лакордер кој вели дека на доменот на прекаријатот слободата е таа што угнетува, а законот е тој што ослободува. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Каква здрава храна? Знаете како се дефинира сиромаштие во нашите кругови? Вели сиромаштие кога за доручек се купувам ѓеврек и се мислам дали да си купам јогурт. Толку од сиромаштијата во нашите редови. Ерджан те бедисова? Кризурата така, на јуриш. А си ми жив и здрав, благодарам што дојде, благодарам и на вас. Со среќа на магазинот Лице в Лице, со среќа на платформата за борба против сиромаштијата, Ерджан, и тебе многу среќа во животот, и на тебе и на семејството. Гега, имаме нешто за крај? Имаме за крај. Да, јас би сакал да ги споделам овие износи вака што се веќе зборувавте многу за така за бројки, за проценти, колку пари ви требаат месечно во Македонија за да можете да живеете нормално. Она што го видовме од квизот и гласањето вели малку се сменил процентот, сега и 10% велат дека 300 евра се доволни, а сепак преовладуваат 50% 1000 евра. Министер за труд и социјална дополнителен заменик Ефросина Ременски 80% рекле дека е неточно. Толку? Да. Сиромавиот плаќа два пати. Тоа беше една асоциација. Ама и не се одесува така. А вие два пати неделно слушате Ноќен експрес, освен во понеделник, среда 21 до 22 часот со Столен Алмов, Гега Маджовски, Зоран и репризи. И Сарачини Петри. Е така. Репризи. Сабота од 12 до 13 часот, недела од 13 до 14 часот. Токму ова емисија може да се слушат во недела. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блашевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петри Црачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77, Радиовизија, октомври 2016.